Отворивме четвртата спортска сала во градот Прилеп од проектот 145 спортски сали, со што со денешнава 57 спортски сали од овој проект се веќе комплетно изградени и пуштени во употреба. Станува збор за инвестиција од над 28 милиони евра, кои што Владата на Република Македонија досега ги има инвестирано во реализација на овие проекти, односно изградби на овие спортски сали. Навистина сум многу задоволен и среќен затоа што оваа спортска сала ќе ги задоволи потребите на училиштето, но истовремено спортската сала ќе може да биде користена и од граѓаните во рамки на слободните спортски активности. Така да на еден начин продолжуваме со она што го реализираме како ветувања и реализација на проектите кои што како влада ги најавивме во изминатиот период. Со овој спортски објект не добива само училиштето, добива и град Прилеп, бидејќи покрај часовите по физичко воспитување, тука ќе се одржуваат и бројни натпревари, ќе можат да го користат бројни клубови од градот, а исто така и голем број на спортски ентузијасти. Да напоменам и тоа дека оваа сала има посебна големина во градот Прилеп, бидејќи станува збор за мешано училиште на ромско и македонско население, односно дечина и од ромска и од македонска националност кои што учат, со што покрај спортските активности во поголема мера уште повеќе ќе се подобрува квалитетот на соживотот во нашиот град, кој што претставува пример на ниво на Република Македонија.